Јас не би бил јас ако остам темата со една епизода, нема смисла така. Особено нема смисла го правиме муавет за најбитните луѓе во нашата држава, тоа се експерти. Твари технички правиме муавет за цела држава. И се имаше луѓе и мене што ми рекоа: "Па еве ти правиш муавет на сите и мислиш експерт дека си." Не е исто бе, бра, јас не мислам дека сум експерт. Јас само моето мислење го кажам. Може сум прав, може сум крив, небитно. Јас само си кажам како мислам. Не те убедвам тебе дека ова е црвено и готово крај на светот. Јас само си кажувам. Ако чини арно, ако не, прочитај го наслов. За разлика од овие останатите експерти што со страстија водат борбата по коментари во живо кај сака. Одбери терен слободно, не е проблем за нив. Ни терен ни тема, ни потреба припрема, ни ти имат трема. Директ ти влегва клизач. Дали сакаш ти да знаеш или не киш да знаеш експертиза? Кој те прашва бате? Тие сами ги ти ја кажа. Дури експерти имаме и за времето, бе брат, што не може да му се погоди ништо. Сега врни, сега сонце гре, сега студи и жешко истовремено. Ама и за тоа имаме експерти ки ти кажат ти. Не ти вели Божја работа е. Не, има дојава тој. Од царството небесно дојава добива и ти објаснува одма дождо, ама ветро, сонцето и не знам шо. Е тоа е експерт, а не јас овде шпица ви пуштам секоја емисија. Што експертиза е тоа? Катастрофа. Таку дај пушти, ајде кога сме веќе на тема муавет, па си продолжиме. Ајде ба те пушти. Знаеш за што сме најексперти во ова држава? За политика, бе. Сам требаш очигледен да биде одговор. Не ви очигледно? Па на ова завидно ниво како држава сме стигнати, ти сите експерти сме за политика. Освен јас можда, две чисти нема. Зато можда и не зборам тема. Мислам за да збораш темата малце од малце треба да познаваш барем некој. Нешто, не знам. Едноставно не сум тој човек. Ама зато кај сакаш оди со кој сакаш почнија темата. Ти тебе бате се зна. Очите изистерат уже малце, испокарани кој со кој стигна овај ваков, нашите вако со ти моите фудбалски шо прават. Барса, Реал, нашите вашите, ни тие се нашите вашите, ни овие се нашите вашите. Овај вашио вака напред, така ми онај вашио шо напред. Нити ги знаат тие нашио вашио, нити постојат на радаро на тие вашио нашио, не се ни една точка во постојањето нивно, нити бенефит имат видено од нашио вашио, освен можда некое партиско вработување што технички треба да се способни без партија да го имат, ама добра е да не навлеквам. Тешки теми се многу. Тоа не се за мене тешки, нив му паѓа тешко на душата го слушнат таков муавет. Пошто нели такво нешто не постои. Значи буквално ништо немат, никаква придобивка, ништо нема. Ама тие пак ќе си ги изват очите ако треба за нашите ваши. Па ако треба, шо треба. Тоа е тој инат македонски што правиме муавет. И уште поако немаме ние експертиза само за тука кај нас. За сегде имаме, бе брат. Не постои проблем во светот што македонец го нема решено, само што не слушат. Да се такви од светот, да се кадар, да не слушат. Малце да не послушат, од малце ќе цути светот цел. Арно, ама тие ни велат, кој те праша? Цај што да му речи? Тие дипнеќат да си ги решат проблемите, иначе да сака, со кој сакаш во Македонија, кај сакаш оди во Свиричичино, оди ако сакаш, в кооперација влези ги ти ги решат сите проблеми. Пошто во Свиричичино знаат повеќе за председател амерички од жена му што знае. И за политики, за муабети внатре, кој бил шо, како, се знаат мора. Не знам зошто уопште го кажувам ова е општо знаење, од општа култура треба да се знае. И не знам дали имате приметено, не само што сме експерти, туку и во се сме поарни од сите, иако никогаш нигде ништо немаме освоено или направено. Ние битно сме поарни од сите, бате, не само експерти, туку и на лице место на дело. И то не е само на ниво на еден град да речиш, не бате, град, село, што сака нека. Значи кај сакаш влези, еве, не знам, Свиричичино го спомнав. Значи ој в кооперација таму и еди кој си од Свиричичино ќе ти осврти муавето за фудбал. Кој бе? Ја да бев роден Шпанија, Реал Мадрид мој ќе беше. Ја ќе го водев, мора, и ќе го играв и ќе го водев. Јас сум на грешно место роден. Слушај ме што ти кажува, мора. Кој Роналдо, кој Меси? Ги шијам двајца. И да знаеш дека го верва то во душата внатре. Имат среќа Меси и Роналдо што е Свиричичино, иначе готово толку ќе беше. Тоа е уште еден феномен кај нас што ние сме експерти за се и сме појаки од сите во се. Само што стално нешто друго ни е криво, иначе ние ќе успеевме. Ама ете така, знаеш, државата ни е крива, градот е крив, селото е криво, криво е море. Дип тој иначе, знаеш како? Јас ако бев роден на Америка, може Бруно Марс ќе бе? Една грешка да нема. Исто како што ќе беше Бруно Марс Тоше Проевски ако се родеше во Македонија. Значи едноставно нема поента, нема според. И да е еден така во Свиричичино ќе речиш ајде тој еди кој си така размислува. Сите така размислуваат. Скоро да не постои личност овде кај нас што ќе речи абе јас сум крив, јас не направив тоа што требаше да направам или направив тоа што не требаше, па заради тоа сум таму кај што сум. Не бате.
стално е некој друг крив и нешто друго криво. Значи ти си експерт, ти си најмоќен, најјак, најспремен, најпаметен, ама така едноставно. Системот те кочи, ме сваѓа. А па берикјат, зато системот не те кочи да досадваш по луѓето со твоите експертизи, така. И што е уште појако, што има луѓе, што кога се отвори тема, влегват во муавето со експертизата. Ај во ред, знаеш, правите муавет, сите нормално ќе си кажат мислење така натаму. Има луѓе бе брат, значи ќе ти влези со некоја експертиза од нигде никаде. Може него ни познаваш човек. Пример си правите муавет со некој, излезени сте негде и муавет правите. И ви влегва некое бате, обично средовечно. Нит го знаете, нит го познавате и ќе ви влези со некоја експертиза од нигде никаде. Так во муавет, како гром од ведро небо. Абе не можеш така да размислуваш, се ме сваќај. И почни некоја историја да ти тегни од нигде никаде, што не те интересираме се, нема ни врска со муавет. Ама тој ќе си ја изврти од никаде. За македонците, за Блискиот исток, кај што бил Александар, па таму имало македонци, па ваму свртиле, па горе преку Русија, преку Аљаска влегле Америка, долу Јужна Америка и така се напре лево во битола. Врска да нема муавето ќе биде на крајот, ама битно ќе ти го кажи толку експертски, до толку таратур ќе ти го направи мозокот што и да му речиш ќе сгрешиш. До толку е глупо што дури е гениално. Ќе ти направи едно незгодно, ем да сакаш да го избркаш, ем жал да ти паѓа. Такви не само излезен, може и на работа ти дојдат. Ако работиш со луѓе, пример некаков тип на продавница или фирма, некаква адвокат, лекар, брат, ти на дневно ниво ќе си наслушаш експертизи, што би рекле србите, ничим изазвани, нити си поварал, нити си прашал, нити си сакал да знаеш, нити ќе научиш нешто. Ништо, брат. Значи ништо, џабе ти зафаќат меморија во глата само. Арама, знаеш како? Кој те праша, бе? Саже со луѓе работи. Здравје си го носи. Ете, пример, еден другар ми кажа нешто што го научил на работа од некој вака експерт. Што му кажал пример дека на тој ден се славело именден за Борис. И сега го настанал именден. Некој цар таму руски решил дека на тој ден ќе си слави именден и така настанал именден. Ако има поекспертски муавет од ова и ако не е овој муавет буквален пример за муавето што правиме денес, еве ја. То врска не приказната, ама тој ќе дојде и ќе ти ја кажите и така бил. Ќе дубедва дека така бил. Па сега ти како сака. Тоа е тоа. Феноменален народ сме, не можам да речам. Ем сме експерти во се знаеме. Ем сме најдобри во се, ама то воопшто не спречва да не постигнеме ништо во животот, пошто нели. Кој те праша? Не дека не можеме ние, така ни се сака, бе. Така ни се може. Што ќе си ја мачиме душата ќе постигнуваме нешто со нашите експертски умови? Ко можеме така в кафана, касни написе живото багатела. Азното само ќе си дојде. Исто така многу битно, стално некој друг ни е крив. Што нашата експертиза не оди потаму од кафаната. И се што ни останува и што сме исто така експерти изгорени да правиме е трач рубрика. И за тоа ако има некој народ што поќе сака трач рубрика од нас, еве ја. Арно, тоа е тема за друг ден. А деној машала има многу. Така што тука ќе ја решиме оваа тема денес. Има уште многу што се збора за експертите. Не можам да речам дека нема некој да се продолжи. А пошто спомнавме трач рубриката, и сега дека е време да се префрлиме на неа од следна епизода. Ќе видиме, ќе размислиме. Како и да е, вие останете на нашата програма. Пошто покрај тоа што сме експерти за се, ако ништо друго баре вистината ќе ја слушнете. Не сме џабе вистински. Толку од мене за денес. Поздрав, имајте убав ден.